По се изгледа ништо нема да биде од поевтинувањето на електричните автомобили. Истражувањата спроведени од страна на една американска агенција посочуваат на потенцијален драстичен пораст на цените на батериите. Причините за тоа се гледаат во наглото поскапување на суровините, но и жестоко зголемување на побарувачката проследено со несоодветниот раст на капацитетите за производство на батериски ќелии. Според резултатите од истражувањето, се очекува цената на батериите за електричните возила да порасне од сегашните 128 на 138 долари за киловат час. Бидејќи преминувањето на електричните технологии е императив за сите, стабилизацијата се очекува дури во 2026-та, а после тоа ќе следи постепено намалување на цените кои 5 години подоцна се очекува да паднат на некои 90 долари. Најмногу ќе бидат погодени веќе најавените помали и поевтини електрични возила, бидејќи сите пресметки за нив се правени врз основа на трендовите за постојано намалување на цените на батериите. Тие со веќе вкалкулирани помали трошоци за развој и производство би требало да бидат поскапи за 1500 до 3000 долари во најавувањата на БМВ.